Средбата со еврокомесарот Јоханес Хан не ги промени позициите на ВМРО-ДПМН за предлог законот за јавно обвинителство. Лидерот на партијата Христијан Мицковски на Хан, како што соопшти од ВМРО-ДПМН, му ги образложил забелешките на она што премирот Заев го нуди како решение и посочил дека ниту еден криминал не смее да остане имун на правдата и дека на тој план не се потребни компромиси. Наместо непристрасна борба против корупцијата се нудат решенија кои ќе бидат алатка за политички притисоци и заштита на криминалот, истакнал Мицковски на средбата со Хан. Единствен услов за да седне на маса со премиерот Заев, истакнал Мицковски пред Хан, е датум за предвремени парламентарни избори. За опозицијата, тоа е начин за враќање на процесите на вистинскиот правец и во интерес на Европската еднина на Македонија. Со забелешки владеачката ДУИ велат предлог законот не е усогласен со законот за употреба на јазиците, а сметаат дека изборот на шефот на новото обвинителство треба да биде со Бадентерово мнозинство, како што се избираше и Катица Јанева. За Ахмети е неприфатливо меѓународен експерт да биде обвинител. Сметам дека земјата нема потреба да стане протекторат и да позајмува од надвор, затоа што работите се одвиваат толку брзо кај нас и ние веќе ќе станеме членка на НАТО, ќе отвориме преговори за членство со Европската Унија и нашата земја ги има тие капацитети да се организира на добар начин и во аспект на судството, но и законодавството и екзекутивната власт. Дојвелат кој ќе раководи со ново формираното обвинителство е работа на Советот на јавни обвинители, но додаваат зошто да не биде албанец. Додека актуелната шефица на јавното обвинителство за организиран криминал се чини има поддршката на власта, ВМРО-ДПМН велат ако може Вилма Русковска, зошто да не и експредседателот на кривичниот суд Владимир Панчевски. Тој пак смета дека обвинителот треба да се избира по американскиот модел на општи избори.